Сме на самиот старт на Шпарка се лајв, прв до врв трката. Стартот е од училиштето Кочо Рацин и ќе се трча до самиот врв на планината Водно. Атмосферата е тука супер, можете да слушнете музиче, журчето веќе започна. Луѓето се весели, расположени, мотивирани, што значи очекуваме да биде еден прекрасен ден и една прекрасна убава трка. И стартуваат! Ајде, ајде, ајде! Ајде, ајде, ајде! Ајде, ајде, ајде! Се наоѓаме на самиот старт и нормално е вака, додека да се загрееме, да движиме, а после тоа ќе видите убаво. Веќе влеговме во шумите на Водно. Јас сум во потрага по Шпарка се тимот да видам кај да ги најдам. Ние фативме еве една помала екипа, една друга патека, со надеж дека нема тоа да се одрази на нашиот краен резултат. Ми се насмеа среќата, уствари екипата со која што ни се вкрстија патиштата, двајца од нив се од Шпарка се. Јес! Како си? Одлично. Не ми глуми дека си затишана, знам дека не си. Ми бегаш цело време, ја бркам по патекава цело време. Добро е сега, за сега е добро. А тешко ли ви беше до тука или не? Се државме мотивирани до тука и имаме повеќе сила до горе. Може да одите. Оди, ајде, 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 ајде. Се наоѓаме сега на целта на Шпарка се лајв, прв до врв. Гледате и самите натпреварувачите или учесниците како сакате по полека пристигнуваат. Дојдов и до самиот крај на денешната трка Шпарка се лајв, прв до врв. И самите можевте да видите каква е атмосферата, весели, сите расположени како што и беа впрочем во текот на целата трка. Тука не ми остана ништо друго што да ви кажам, освен дека се гледаме и наредната година на Шпарка се лајв, прв до врв. Отидов сега малце да одморам. Чао.